Во студиото Нена врати се, меморија ни се вратија на нас на сцената и верувам дека на огромно задоволство на љубителите на оваа група која што веќе преку 25 години е на нашата сцена. Јас се сеќавам многу добро на сите нивни настапи, на сите нивни хитови, сите нивни песни кои што секако се уште се актуелни и ќе бидат и понатаму затоа што се песни кои што не се напишани инстант за одредено време, туку се песни за сите времења. Така, песни кои што ќе живеат, јас мислам години и години, и кои што, ете така, некако се буди носталгијата која ќе ги слушнам тие песни. Се враќаме назад во детството. Со нас во студиото, како што споменавме, е Петар Георгиевски Камиказ. Здраво, Петар. Здраво, како сте? Добре дојдовте. Две убави дами, баш ми е драго. И нас ни е драго што ете ви имаме тука во студиото, што ќе можеме да разговараме на вистина на една убава тема за времиња кои што на вистина беа убави, верувам и за вас. Ние сме биле доста мали тогаш, можам да зборувам за себе. Дека сме биле помали, дека ете кога ќе ги слушнаме песните некако носталгично се навраќаме на некои спомени кои што сме ги имале во детството. И се врати меморијата, јас би кажала да, со меморија. Да, така е. Баш ми е драго што ете, сум прв пат во вашето студио, значи се радам нема да биде последен пат, сега ќе имаме повеќе причини и пригоди за таа работа. Ова првото што го гледавме е песната Нена, која беше прва на сите топ листи во бивша Југославија. Значи на македонски јазик, од Љубљана, значи од Триглав до Вардар. И тоа е раритетна работа затоа што предходно скоро да и немало македонска песна која не била инструментална. Имало инструментални песни, Лепи сол, 79-та година, да. Но не песна во која се говори македонскиот јазик. Песна на македонски испејана. Песна на македонски испејана, прва на сите топ листи во бивша Југославија. Тука ли почна, може би, патувањето на меморија и освојувањето на просторите? Малку предходно меморија почна да работи. Тоа беше како за музика за театарски проект на Бранко Ставрев, режисерот во Македонски народен театар. Неговиот син свиреше гитара, уште еден дечко Дејан Миновски свиреше клавиатури и тоа беше прво еден проект кој се работеше за еден мюзикл во Македонскиот народен театар. После тоа малиот Дејан отиде во војска, Ристо си замина за Мексико и јас останав и го продолжив тој дел од меморија, стана рок бенд и после тоа почна Нена, Лето и ти и уште една моја ли се сеќавам вака, три композиции ги пееше Зоран Илич, иначе тоа е првиот вокалист на групата Меморија кој е починат. Зоки, кој е за жал починат, непосредно после излегувањето од Меморија, мислам после 3-4 години почина. Господа го прости. И после тоа јас заминав за Суботица, неколку години Меморија се оставуваше и се одставуваше со разни постави во Македонија, за кога се вратив дефинитивно 89-та година, ја возобновиме Меморија, јас почнам и ние сите да живееме исклучиво од музика, што е ретко стисто во Македонија. Првата плоча на Меморија е прва плоча на македонски јазик издадена во радио телевизија Скопје тогашна и носи број 001. Што вака од гледано од аспект личен треба да се радуваме, не треба да се радуваме, бидејќи тоа се случи во 89-та година. Доста доцна. Многу доцна, но подобро некогаш, колку никогаш. Колку никогаш е подобро да се биде прв и да се отвори патот кон издавањето на плочи. Сега јас повторно се враќам назад кон почетоците. Секако дека Меморија не е првата група во која што вие лично како Перо Камиказа настапувате. Тоа ќе треба цела емисија само да набројуваме колку бендови сум свирал претходно, што сум направил и раздирил пред тоа. Да, но Меморија остана она секако што што трае. Исто интересни се и почетоците на Перо Камиказа со музиката. Јас успеав дел од она што вие го пишувате на вашата Facebook страна да прочитам. Секако навистина многу информации. Јас можам да забележам како да станува збор за човек со неколку животи, што све имате поминати, све што ви се има случено. Но почетокот со музиката е навистина интересен еден период. Пијаното на кое што требаше вашата сестра да свири и часовите по пијано од кои што бегавте преку прозор. Така е. Да не беше тоа пијано, ке беше ли Петар Георгиевски како па, мислам, да, пијаното повеќе малку ме описмени. Значи, јас никогаш не сум бил докрај писмен во ниједна работа, така и музиката не сум докрај писмен, не ме описменија, не успеа, бидејќи бев малце див во тие години. Такво беше и малото во кое живеев, Карпаш. Ние претежно цакавме спорт во тоа време. Дојде рускиот дух, бидејќи многу дојде од Ташкент во
на селба Карпош 3 во тоа време. Партизан 4 ни беше место свртилиште каде што сите се бавевме со спорт. Од 600 деца тога се бираа 6 за во екипата на Партизан 4. И јас бев меѓу тие 6. Значи двајца бевме домашни егејци, значи зборувам од Скопје, а другите четворица беа дошлеци од Русија, кои беа спремни, што да ти кажам. И сега, која ме натера да свирам затоа што ја и да не пропадне пијано, малце ми беше странно тоа дека треба да имам на часови кај Нада Гајич и да дореми фасола си до силва со фамире до, и малце едноставно ми текна е трик, пошто јас бев пред такмичење, татко ми инсистираше да, како професор и директор на основно училиште, да син му биде музички образован. И некој време ја одев на часови, но го снимив часот кај Нада Гајич, го пуштив на касетофон. Татко ми мислеше дека свирам, заклучен во лаквата, јас преку соба отидов на тренинг и наредниот ден бев на такмичење гимнастика, свати дека од тоа нема ништо, али потоа се реванширав на друг начин. Да, и Перока ми каза секако поизлеза токму од таа гимнастика, тоа се работи кој што слушателите и гледачите на 24 може да го читаат на вашата Facebook страна, инспиративни, повторно ќе кажам, приказни и интересни кои што ќе го задржат вниманието, но ние сме тука да зборуваме за меморија која што ни се враќа со голем концерт на 18 ноември оваа година и секако документарен филм кој што ќе ги одбележи сите анекдоти, патувања, настани поврзани со меморија, сигурно сум дека ги има многу. Малдел. Неколку 20-тина епизоди ќе содржи тоа, но тоа е нешто што ќе се случува по концертот. Значи ќе следат неколку фази на целата работа. Тоа околу концертот сега е исклучително актуелно, бидејќи скоро секојдневно објавуваме дека сме составени и дека ќе се случи тоа на Буба Мара, на која ние настапивме, беше место кое беше тригер за целата оваа фама што се на фамата што се случи. Јас бев, можам да ви кажам, потоено многу сигурен во себе дека тоа ќе биде како експлозија, но нели секоја што станува една мерка во ова време на разврат што све не се сменило во овие 25 години во умот на луѓето, но јас можам да ви кажам дека душата, сетата на сите оние што беа таму присутни, после тоа што го видоа, ми влева оптимизам дека се уште имаме надеж да бидеме заљубени и паметни и добри. Добри, да. Јас ке се навратам малку на назад, затоа што зборуваме конкретно за меморија. Кажете ми, дали случајно го одбравте меморија, како име? Дали беше тоа случајно или пак има некаква цел? Или некоја приказна, затоа што ве сакога зборуваме, сепак е тоа меморија кога се навраќаме на назад, што се случувало, како се случувало со песните, како настанали, така натаму. Многу работи сум направил, не сакајќи или не знајќи. Значи, на клавиатурата на Дејан Миновски, кој свиреше, постоеше меморија едно парче. И цело време баравме име. Ми кажа, ај меморија да се викаме, викам супер ова парченце во тука што стои. Добро, ајде од денеска ќе се викаме меморија. Так, значи нема ништо. Нема посебно, значи ова беше, ние тогаш бевме собрани во еден стан во аеродром и буквално поминавме 40 дена заедно. Јас тогаш 40 дена не се бричев, имам слика од тоа време, ќе го објавам и тоа. Значи токава брада, направив и коса и ги правевме неколку те песни во тоа време, кога што излезе и Нена и другите. И буквално 40 дена само слегувавме да купиме заедни и се враќавме горе. И правевме 4-5 работи, 6 што излегува мюзиколот за таа представа. Така да, ја... викате дека сте изненадени од тоа колку работи. Човек ако сака да се знаете, секој ден и секој момент е интересно надвор, секаде. Само треба да имате интерес да правите разни работи. Да, а ние тоа го правевте и уште го правам. Ниту еден ден не ви е досаден веројатно во животот и секој ден ви е различен. А песните кои што како што кажавме се безвременски се уште се слушаат и сигурно сум дека ви е многу драго кога генерации кои што не биле родени кога настанале тие песни сега ги пеат и ги слушаат. Ова целото е направено, едно време ми годеше анонимноста, да ти кажам, значи каде и да се појавев, а порано па почна да ми смета популярноста, каде да се појавиш у кој хотел, си дошел тука, ова, она, и баце, апсолутно немаш никаков мир. Овие 15-тина години се изнаужував во мирот и сосема случаен ова со Фейсбукот што го кажа, почна целата приказна така. Од вашето пешачење на водно. На водно, да. Девојка една која ми каже дека ете, сум имал многу вулгарен, сум бил на Facebook профил, ја гледам збунето, девојката помлада од мене сигурно 30-тина години. Викам да ти кажеме на работа, јас не пијам последниве 10 години капка алкохол. Ваква убава девојка, да не се сеќавам дека сум ми кажал нешто убаво или вулгарно, нема шанси, му викам. Ама вика на имате, вика на Facebook, вика ми пишувате, вика у месенџер. Ја викам девојче, Facebook немам.
Ни месенджер знам што е. Не знам, месенджер, ни песенджер што е, ни како е, ни зошто е. И нели сега андроидите, оп, слика од мене, од Пикасо, од Меморија и од трките. Што трчаме на Варда, 4 слики закачени, собрал фаерот неколку илјади, не знам колку пријатели, се запишио со невести, и ова ми отвори што се допишува. Ле, мене косава ми се спреј, да викам сега девојче вака. Пошто вдека сме на водност со чиста совест и памет, јас ќе ти кажам дека ти ќе видиш 001 пријател на Петар Георгиевски Камиказа, бидејќи Перо Камиказа, он си го резервирал. Јас сега, уствари, ја немам, како се вика, ексклузивно право на моето име и презиме, надимак што го носев цело време, тука некој шупак, со извинение, вака на овој збор, си го земал тоа право. И така тргна целата приказна и многу работи почна да се отвараат. Да, и секако Фейсбукот дојде навистина убаво место да се споделат сите овие приказни кои што навистина ги има. Секое зло за добро. Многу пати ми се случило во животот. Секое зло за добро. Токму така, а сите овие песни кои што се напишани се ваше дело. Голем дел, да. Значи текстовите се скоро сите, музиката имаме и различни работи, но овие што ги слушаме на моментот се сите мои. И тоа секако повторно од искуството на професорката по македонски јазик, која Татјана Бига. Го откри вашиот талент за пишување, за кој што веројатно ни вие самиот не бевте свесни како го поседувате. Види, потено знаев, ама ми беше срам тогаш да кажувам дека пишувам да песни. Да напишете некоја песна за некоја девојка. Дека пишувам песни, дека кога сум заљубен и кога сум пател, сум го скрабал тоа по страници и таа, сосема случајно таа пролетна пишувачка во гимназија кога вика кога пишувавме раскази, она откри нешто што јас не сум го видел. Ја побара песнарката, исчитаме, прати на поетско читање. И по поетското читање, во Кавадар Цосиф второ место, цела гимназија разбра дека сум. Тоа што сум име утепа од зајванци, од африканци, ама ете, од еднаш, нели, Джеймс Дин кој пишува поезија, не им беше јасно ни нив, ама ни мене, ни ден денес, ама ете, тоа е така. Спомнавме за тоа како сте дошле до името Меморија, меѓутоа како се создаде групата Меморија? Видете, ако почнеме да зборуваме Меморија до оваа постава сега што ќе свири, значи што има направено 3 албуми, 4 заедно, имало преку 70 луѓе кои свириле во Меморија. Значи се менувале како доаѓа во Цубојца, така се менуваа поставите. Во тоа време стабилно свиреше Антонио Димитриевски, Тапани, Бане, Попович свиреше гитара, предходно Дуле, Ринго, Ице сега е, Ицко е, он беше во покасниот дел технички директор на Сител телевизија. Значи, многу луѓе. Ја некој ќе заборавам за тоа, не сакам да тргнам да ги набројувам. Со сите сум и ден денеска пријател, никој си нема кажено лош збор од сите оние што биле дел од Меморија. Така, зашто решивте баш сега да направите камбек? Повторно да се вратите, да направите концерт? Ние веќе 2-3 години, ко млади не сте си се гледавме, по рогендени, по журки, се дружевме со фамилиите заеднички, возобновувавме емоции, спомени. Знаеш, едноставно треба во овие години да се ги видиме. Ние сите сме носеле некакви пориви во нас. Ако се развијат во негативен правец тие пориви, нели може да забегаат на друга страна. Вака, кога се испипавме сите, кога видовме дека е се ок, сега склопивме заеднички брак од интерес, емотивен. Значи, сите се сакаме, уживаме на пробите, можам да ви кажам. Во најстудениот ден на оваа година е формирана реобновена Меморија, 11 јануари на минус 20 степени. Значи, ни една шестка печка во просторија од 40 квадратни кај што вежбаме не можеше да ја стопли просторијата поише од 11 степена, ама во нашите срца беше топлото. Еден без разлика што бевме као раштиман оркестр. Веќе како течеа пробите и секој ден нанапред, како одеа работите, бендов стануе многу сериозна работа. И ние сме сите онаа едва чекаме да на проба. Со истиот оној жар со кој што настапувавте години и години наназад и веројатно со истиот оној жар ве видовме и на оваа годишна Губамара, 91-ва прогласувањето на независноста на Македонија. Бевте оние кои што ја испративте Македонија од еден период во друг период ја внесовте. Со песната Македонија секако дека сите на плоштадот кој што се најдеа тогаш во Скопје ја дочекува независноста на Македонија, па какво беше вашето чувство тогаш? Што за вас значеше тој момент? Јас во шала кажувам дека половина и повеќе од овие парламентарците беа у публика со дигнати раце кога пееше Меморија, беа пилиштари. Мислам во позитивна смисла на зборот. Во 5 за 12 настапивме со Оган под звездите. Во 12 објавија дека
стануваме суверена и независна држава, а во 12.5 со Македонија го прославивме тоа. Чувството беше неверојатно во тој момент и емоциите, ние тоа го крстивме као трети Илинден. Нели, првиот Илинден, па вториот Илинден основни, ова беше трети Илинден. Мене ми е гордост што го споделив тој момент со сета таа публика која беше во тој момент. Се надевам, тоа беше случај со целиот бенд. И денес, кога ќе се навратиме, аз кога ќе расчепкам сега по овие YouTube, пошто порано, да ви кажам, уопште не се бавив со овие електронски ве. Сега, во последниве години и по дена ме фати манија, па почна да чепкам што све изначитав под нашите песни, како се воделе крстоносни војни со грци и со лево-десно и со македонци кои си пишувале со срби. Јас се изненадив дека тоа било толку битно како национално чувство што не даваа никој од овие што ги слушале песните, некој од надвор да им напише било каков коментар. После било каков лош коментар следеле страшни онија опозитни работи. Дури на едната песна од Македонија, мислам дека и сите коментари ги избришав. Навредив бидеќи сум дел од авторството на таа песна да се избришат коментарите, пошто беа... Неуместни. Неуместни воопшто и од едната и од другата страна. Ние овде кака ќе направиме една музичка пауза, мислам дека би било добро и сите гледачи би сакале да ја слушнат Македонија во изведба на Меморија. Добро вечер, Скопје! Ели пак заедно! Ајде да пееме сите во еден глас! Кога си сам и тажно е се на неа ти се, ти се Македонија ти нуди љубови се. Аје! Да му дај што вечно сонце сјае, да му е Македонија народ земја. Како горка пица, со песната своја селјава, ми ги магенца срцава и вино од изворо не изгива. И ја
случва, кога си сам. И казва се, Макея ти се пише, Македония ти нуди, ходи се. Кога си сам, и тъжно е се, Далея ти се пише, Македония ти нуди, любови се. Така, тоа беше спотот за Македонија од групата Меморија. Се надевам дека уживавте и дека малку ве наврати песната на назад во минатото и во убавите спомени. Ние сме тука да го продолжиме разговорот секако со нашиот денешен соговорник. Пиро, ка ми каза накратко, се надевам дека нема да се наљутите што... Не, така, го носам гордо тоа. Тој надимак сите години од гимнастика до денес, од 6 години до денес. Од скршените ребра, па надевам. Да. Само да напоменам овој концерт што го гледаме, во моментот беше во Хард Рок. И беа два концерти последователни, и тоа има приказ на една мала кратка. Тоде тогашниот, така го вика си, Тоде Хардрок, му викам да си платам за салава за ова која, вика, види да ти кажем на работа. Никој не платил, вика, али знам дека нема да напуниш, нема да имаш пари да платиш, вика, али ако напуниш, вика, 1000 марки ќе биде добро, вика, да платиш, вика, за струјата што се потрошила. Му викам, ја два ке правам, вика, шанси нема, вика, тоа, вика, да не се занесуеш. И што се случува на првиот концерт, што го правиме, имаше 2000 карти право да продаеме, ние 2000 карти продававме, че толку луѓе надвор станаа. Значи, во меѓувремето, дока траеше вториот концерт, се иштампаа нови карти, пуштија и уште 1700 карти продававме на вториот концерт. Тоа е овој што е снимен, ова фактички снимакот е од првиот концерт, а вториот концерт беше исто препродаден. Значи, во Хард Рок, по прв пат, као кино култура, имаш од 9 до 11 едно кино, па 11 и 15 да, се празни, да. И после од 11:30 до 2 свиревме втор концерт. Ова ли е можеби оној концерт на кој најмногу го се сеќавате или пак ќе ми раскажете за некој друг концерт? Секој концерт оставал длабок белек, но Штипскиот тоа е концерт кој прво и некогаш и финансиите се битни. Таму земавме 30.000 марки во тоа време, 27.400 марки. Сеќам. Сега не може никој да збедуваш толку пари да земе од концерт. Да ми кажам, тоа е благодарение на Бошко, директорот тогашен, кој го водеше домот на младите. Ни вика, немој сега да бараш таму 2000 марки, вика, остави, вика, ќе биде полно, имам чувство, вика, ќе земете многу пари, вика. 10 марки беше тогаш карти, во Штип 3.500 карти продавме. 10% зема домот на младите, плативме уште нешто за чистачки таму што требаше. Не знаевме како да ги донесеме парите. Тоа беше у вреки со црни вреки со железни пари со вака. Луѓето веќе немаше место кај да ова, вика да си платам карта. Бе. Седи тука, не бе сакам да си платам карта. Значи, ни кажуваше човекот што работеше за нас на врата, што се случуваше. Штипскиот концерт, па имаше и Струмички многу интересен, Гевгелицки, врнеше дошт, дента пред тоа, човекот беше договорен да ни да ги доплати другите пари. Вика, бе, знаеш што, вика, јас се премисли, вика, ако сакате свирете, ако сакате, одете си. Да, што се имаме, дојдени сме од према све на место, ама види го време, вика, може да влезам у буа. Му викам, 500 марки си ми дал, така? Ај, му викам, се договориме 90-10. Ако биде, биде, му викам, што биде? И таму на 20.000 марки излегува, човекот се тресеше после кога ги броеше. И тој нашиот денјар, он беше задужен за... Финансиите. Да, си имаме... Меморија, озете, у ствари, едно големо озете. И му викам, многу сме задоволни, многу сме задоволни. Е, деде, нема да биде задоволен, 10 пати поиќе пари ми земам. Не ти земавме ние, ти сам си даде. Да. И 5 албуми имате издадено во постењето на Меморија. Албуми кои што рушат рекорди со нивната продаденост. Продадовте преку 150.000 плочи. Вака, тоа е синглот. Синглот, 1000 песни, кои што ќе ја слушнеме во продолжение. Да, 1000 песни и тоа навистина беше изворедна идеја на Петре Бакевски. Тој беше главен и одговорен уредник на Детска радост. И тоа, се е поврзано, се, јас во тоа време мислев дека сум многу паметен. И ми вика, треба ми напреш една песна, вика, и ние сакаме да таа поделиме, вика, во друга че разви гори наш свет. И ја вика, 2-3 тираж, вика, 150 000, ја му викам, чекай, чекай. Да, вика,
ти не се секири, кажи ми я сумата, вика, да видим дали ние можем да ти изпочитуваме. И вика да тръгне в реализация. И сега го гледам вака лъчи, нали, као пазарджия я съм колен, никъде не се узнава с пари, мисля, да видам искрен. И ден ден аз гледам с пари. Мада важам за човек, що в овой бизнес знае, поима няма. Го гледам вака и викам, колко помисля, когато пригласувам, помисля 10 000 марки, 30. Вика, добро, подпиши. Подпиши тук, се подпишувам. Я правиме песната, много бързо отидоа за Белград, направи я 150 тираж, се вратихме назад, турнея направихме с него в Македония. И в една пияна вечер, негова, ми вика, дойди вам, да не мислиш дека съм аз, вика, калпазан, вика, да ти кажа математиката. Толкова и толкова книги продавахме, толкова и толкова карти са, толкова и толкова школи, нашият процент беше 2% от целият бруто. Промешно детска радост го направи. Така остани да песни, во сите домови, се надявам 150 000 дома, я добия и да песни дома и сега баш на Вис Мемория, на нашият нов портал за мемория, един куп я слика плочата и вика се още имам дома и я чувам као реликвия. И како ги читам тия работи, така сежам и како да ви кажам, се сетявам стварно, ме подсетува на много бави времени. Така, го ставите, го ставите подписот сам, без консултација со останатите членове мемория, има они довирбата во вас? Обично, кога се тие работи, се јас го правам и да сгрешам и да не сгрешам, многу пати на тепка па сум погодил. Имаше некој кој што ви викаше, Перо, што правиш, застани малце, размисли, да не изгубиме нешто? Па, обично, кога најш ќе се дешаваше помало, многу редко, но, абе, зашто не ги земувам? Чекай да ви може ќе земем повише. Кога ќе земем повише, многу сме задоволни. Така да, генерално, парите ни били на второ место. Кога се вратив од Суботица, бидејќи многу места во Македонија не познавав, со меморија ние ги помираме буквално секој из сите села. Како за кампања сега што прават, например, имаме случаи Зрновци, Блатец, Оризари и на крај свирефа во Кочани. Сите пари што ги земавме од Кочани, со продадени 1500-600 карти, ги дававме за озвучение за овие три други места, кај што имаше 5-6 луѓе. Ама ние свирефаме во секое сел, во секое чоше во Македонија. Так. Споредува до сега што го кажавте, значи убаво се заработувало од музиката во тоа време. Можам да ти кажам дека и во тоа и во било кое време повеќе од 2-3 состава македонски јас мислам дека не успеале да живеат одредено време од музика. Ние тие 3-4 години живеевме исклучиво од музика. Значи имавме добри спонзори и навистина правевме преку 30-40 големи концерти, правевме уште по 10-15 случајни екскурзии, нели, па ќе отидевме до Штип на промоција на плоча, па ќе отсвиревме, па ќе ставиа поголема карта во зима и така натаму. Така да ние живеевме исклучиво од концертите. Не живеевме раскошно, но сите купиме по еден југо кола, имавме со кое да се движиме, можевме да отидеме на одмор до Охрид. За таков луксус бориме. Значи не зборуваме за друг луксус. Лијада песни е продадена преку 150 000 плочи. Сигурна сум, како што и вие самите рековте, во многу домови сега се уште се чува како реликвија. А ние овдека предлагам да ја слушнеме и да се подсетиме и веројатно да ги подсетиме гледачите да оние кои што досега може би не ја нашле во своја дом. Аранжманот на оваа сега како звучи, што да ви кажам, ќе видите на концерт. Некој очекуваме концертот во меѓувреме, она што секако е на каналот на Вис Меморија на YouTube. Yeah. И сите комши ќе ги разбудам.
čas gdje te dobijam. Noć va srce voza tebe čuda, samo za tebe. I ja na pesmi za tebe moj kvake napišam. I si te komši gdje i razbuda. Tak je napišam. I si te končim, njeg i razbudam. Sve do daska je odvrtam. Та беа ти 1000 песни кои што сигурно сум дека ги имаат многумина во својот дом тие продадени 150.000 примероци. За вас тогаш во тоа време тоа навистина извонредна бројка, која што после тоа можеше ли да се достигне? Уф, никош, вака природно, мада за првиот албум ќе се навратим уште еднаш, првиот албум ги доби со 1:7 бело дуби во тоа време и со 1:14 риб за чорба во тоа време. Значи, зборуваме 89-90, првиот албум на Меморија, Оган под звездите. Вториот албум веќе имаше некој блак пат, некаде 9000, 2000 тираж помал имаше, ама затоа касетите во вториот тираж беа драматично зголемени. Значи, мислам дека некаде околу 40.000. Отидоа, бидејќи во тоа време Кимико фирмата во секој од джемперите ставаше касета од Меморија, мислам дека они 20.000 купија. Така да, 30.000 од предходниот, за 10.000 касети ти да поишам, а 2.000 получи помогу се правила. Ке го кажам сега повторно ова, односно ке се навратам на Бубамара. За само неколку дена имаше многу кликови на настапот на Меморија. И тоа исто значи многу, како, која би правеле споредба во однос на продажбата на... Тука дури се случи една работа која ја сега ќе ја откријам. Со Ранко водевме војна тој едниот ден, пошто јас во недела обично тоа трчам должини, по планина и лево десно, телефонот не ми застана од звонење. Значи, викам, најш, 1-2, кога ќе си работ, ти ќе кажеш лош збор во себе и ќе решавам. Ова не застанува телефонот. И викам, ај, остави трчањето, вадам телефонот. Вие нема песната на YouTube, вие нема песната на YouTube, каде песната на YouTube? Значи, зборам за стотици. Значи, од месенџер до, што ја знам, Viber, до, се запали телефонот. Викам, и му дзвона на Бубамара, викам, абе, баце, многу пубаво да не ја гледат, вечер ќе ја пуштим емисијата, па викам, абе, баце, и ми го изгореа телефонот. Значи он пошто видел дека трнала во многу нагорна линија, мислел дека ќе му се повлече потрен гледаноста и он ја повлекол само Меморија. Значи во моментот кога трна во шпиц да оди таа во еден ден не знам 20 кусури или колку поима немам колку прегледи имаше, пошто направи три верзии, им се јавил на луѓето, сите ги повлекоа. Е, ние малце се наљудивме после тоа и направивме наша верзија, ваша гледате наша верзија. Така. Во секој случај тоа е добар признак за концертот кој што го концертот кој што го подготвувате за 18 ноември, за кој што најавувате многу интересни содржини. Кој се ке настапи на 18 ноември? Уф, тоа е дефинитивно бендот целиот, што беше тука, ќе биде плюс 300 Самарджиев. Е, сега тие другите работи нема да ги откриваме, бидејќи ќе биде тајна до самиот момент. Ќе трае концертот по сите некои сегашни видувања некаде околу 2,5-3 часа. Значи со интензивна музика. Ќе имаме гости, па мислам дека 5-6 пејачи ќе бидат. Други, но секоја песна ќе има своја видеосторија од позади. Значи ќе биде секоја песна пратена со видеосторија. А затоа секако сте задолжен вие да го тоа подспремите со... Малце, јас со мојата фирма Малце Томато продукција со Ване, бидејќи Малце Мичо, бидејќи графички и ликовен дизајнер. Значи, Валентино за аранжманите се грижи сега да бидат малце постигнати, бидејќи тој е професор на ЕСРА, на музичката академија. Меморија е составена од луѓе кои во моментот имаат сериозни занимања. Работи кои се бават токму со музиката и околу музиката. Значи професионалци. Самото тоа зборува што можеме да очекуваме на 18 ноември, но секако нема да откриваме многу, ќе очекуваме, брзо ќе помине времето за вас. Да, се надевам. За мене како трен би требало да помине сега веќе. Се гледа во вас тој жар со кој што зборувате за концертот и за она што следува, ве недостосуваше ли сето ова во изминатите години? Па можам да ви кажам не.
Сега ова ми смета малце. Значи, ми смета во домен што мирот што си го има, бидејќи аз во последно време трчам маратони, трчам цели маратони. Значи, и тоа во Нью Йорк трчавте маратон? Да, и во Рим предходно трчав маратон, цел. Значи, сега ќе трчам во Берлин, ќе трчам во Чикаго и така натаму. И тоа е, и сега од тој мир кој си го имав, ми се стота да е немир, ама е креативен немир. И го прифаќам секој са веле мантрата која си викам, перо сам си го бараше и сега чути и терај. И така да, мислам дека сепак требаше да споделиме ово искуство со поновите генерации, да не мислат дека сме немале корен. Значи, и пред нас постоеле многу бендови, значи, Beast Bass, да. Вис Пацифисти. Сега сите, што е исто чудно, сите чудат, зашто се вика Вис Меморија. Нашиот пејч е Вис Меморија. Значи, тоа е вака, вокално-инструментален состав Меморија. На времето сите згради беа испишани Вис Пацифисти. Вис Beast Bass. И ние пробуваме да го вратиме брендот на вокално-инструментален состав. Значи, тоа е Вис. Ништо друго е. Так, не е Вис Мајор. Работите секако и на документарен филм. Што секи има во тој документарен филм? Колку епизоди ќе има? Колку е тешко колко да е се тешко, оберат да. Моментите кои што веројатно многу ги имате, а сите се врежени во вашите мисли за да одберете што е она што ќе го споделите со нас? Еве, кратко сега ќе ви раскажам една епизода. Ајде. Струга. Имам другар, Дури се вика, и е турчин по националност. И ние веќе со Меморија бевме договорени да свириме во Кочан. И он се јавува и вика, друже, вика, земав диско во Струга, вика, на отворено, вика, позади киното, вика, дојдете да свирите, вика, не прашувам колку пари кошта. Викам, Дури нема шанси му, викам, на 2 август свириме во Кочани. Абе, абе, ти знаеш и шо зборуваш, кога друг пат турчин ке те викне, на 2 август да свириш, вика, и пари да ти даје за тоа што ке свирише. И викам, ај ќе го прашам човеку му, викам, ако прифати, сеја и тој ми е друга, Вацо, што е задолжен за Источна Македонија. Викам, Вацо, вака, перо, вика, на 8 е, вика, наредниот термин, вика, супер е, вика, и тој термин, вика, пазарен ден во Кочани, а му викам, и овој 500 марки, му викам, ке ти скратиме тогаш, му викам, затоа што овој ќе ги плати. Шо, ти е во Струга, народ, крца, ама не тоа, се бесеа околу свет, стварно, мислам, неверојатен концерт. И како се справувавте тогаш со обожавателките, тоа ќе го имале во документарецот? Тоа за поце тоа, посебно, поце го скубеа во, али тоа беше у Велес. И доаѓа полицаец во 1.15, пошто цела Струга дигнавме, значи, го вознемируваме градот, тамо трајат бисовите неколку пати, и доаѓа полицаец и ми вика, готово, ја му викам, sorry, sir, I understand you. Он се врти на кај Дури и му вика, овој англиски зборат море, немаме во станица, има ли некој што збори англиски? Човекот што го зборел ова е жив полицајецот. Значи, и сите овие во епизодата ќе бидат во живо направени. Луѓето што ќе го коментираат тоа. Дури му вика, извини, аз турски знам, не знам, а оди Нена. На бис оди Нена на македонски, не оди на англиски. Вика, ќе шо ми е гајали, вика, ќе ги ставам струјата, вика, ќе ми извам кабело. Вика, овој му вика, осигурени се во Лој Дојче, вика, ќе ни ја земет Струга, вика, го мудри некој стругар. Така да, и тоа е целото спакувано во приказна, кога завршува таквата, ја зборувам со Дури, па ти нашки знаеш, па ти зборев македонски, ти не ме разбра, а шо ми рече, му вика, муше една песна. Ете, тоа е епизодот. И има навистина многу анекдоти, многу случаи кои што секако ви се случувале. Ги споменавме и обожавателките. Во тоа време сте живееле како вистински звезди. Каде да се појавите, сите знаеа кои се членовите на Меморија. Ајде, кратко изо. Поце во Велес, кај што беше преполна салата. Значи, таму има предходна на друга приказна, но само овој дел ќе го издвоиме. Ние избегавме, он се врати по пешкиро да го земе и турбицата. Пет полицајци седат, цале бумјарот му ја затвори вратата од градоровата и овие го скубеа, ама буквално го скубеа. И овие вика, полиција, нека те скубат, вика, шо ми е гајали која дигаш опашката е. А ние го гледаме целото тоа до сгоре и едва го излекопе после внутри у градорова. Буквално, до таа мера беше поце популарен, како би, поце беше магнат за нас. За девојки во тоа време. И многу насловни страни тогаш, секако на екран не беше лесно некој да се најде на насловната страна, но вие од Меморија имавте доста насловни страни и доста се пишуваше за вас. Па, ве следеа медиумите? Доволно. Бевте задоволни од третманот кој што го добивавте како наша група? Знаете како, третманот и тогаш беше, але овие се наши. Ако пишува внатре, гледате насловни страни, во текстовите внатре беа сите работи малце не толку розови. Увек ни бараа некаква мана, никогаш не ги говореа квалитетите, него мани.
мада тоа не направи уште појаки после тоа. Тоа значи ви помогна, тоа сакав, тоа ми беше следното прашање. Ви помогна медиумите во она што бевте и што? Имав јас и бенефит. Во тоа време станав и главен одговорен уредник на Заводна редакција. Значи, паралелно со вториот албум на Меморија, веќе работев во Македонска радиотелевизија. Колку беше тешко да се биде актер, трзвија Скопје, сите театарски представи, сите филмски улоги и да се биде, ете да кажеме, еден од лидерите на Меморија? Јас, генерално, кога туркав голем проект, никојаш не работи две работи денеш. Додека бев глумец, значи до некаде 90-та година, 89-та година, бев глумец и работев во Суботички народен театар, кај Љубиша Ристич. 5 години 600 представи одиграв. Раде Шербиджија, Љуба Тадич, Ана Костовска наша, еден куп други доајени во тоа време на бившото југословенско глумиште, со еден куп врвни режисери. Кога заврши целата приказна, кога се врати во Македонија, ми кажа дека сум треба да го научам македонски и да статирам 2 години во Македонски народен театар. Тогаш решив да не се бавам веќе со глума, само ја свртив страницата, ја собрав Меморија и денеска е резултатот ово што е. А даските ви фалат? Па, да ти кажам, јас скоро и никогаш после Суботица не станав театарски глумец. Јас сум повеќе актер телевизиски и филмски. Значи, и сега снимав, дури имав некаква повреда во август, па да го пренемегнам времето, сосема случајно дојде една понуда, ја прифатив и повторно играв во македонски филм. Так. И ќе видите, тоа е приказна за друго нешто. Така. Ние сме скоро пред самиот крај на емисијата Македонија денеска. Имам јас едно прашање поточно за нумирата која што ќе ја слушнеме на самиот крај за Огон под звездите. Како се напиша таа нумера? Затоа што ете мене, како што ви кажав пред малку, ми е омилена од вашите песни, од Меморија. Тоа е време кога јас заминував од Македонија и кога резултатата беше дека никогаш нема да добивам работа во Македонија. Значи, првите неколку стиха беа тогаш напишени, беа песната беше во таа тетрадката, споменарката, ставена и беше 88 година кога го правевме албумот активирана. И по неја, од кога го прочитавме текстот сите вама на проба и кога поставивме песна, викаат, ија! И сите викаат, значи, видите, вие може да сакате да направите хит, колку сакате. Тоа не се прави кога вие сакате, туку кога ќе дојде. Има еден севишен горе, вашата рака е негов преносител на хартија и таа песна е напишена вака, одеднаш. Значи, не е сегментарно како пак ја ставам, те сакам, не те сакам, лју. Ова, него, буквално, тоа е некаква врска. Сите големи песни во наводници, народни песни, по-големо, многу, многу чудно звучи. Сите народни песни се така направени. И затоа народот, тоа има една посебна емоција. И народот тоа знае да го препознае. Да. Любител сте на адреналинот и на адреналинските спортови? Има ли адреналин во подготвувањето на концертот за 18? Сега сме стигнати до 10-та милја на маратонот, наречен Меморија. Значи, маратонот е 26 милји, тој што го трчав во Нјујорк и предходно во Рим. Сега сме стигнати до 10-та милја. Од тука обично почуваат кризите. Се надевам дека ќе бидат креативни. Да, и ние се надеваме дека сето тоа на креативен начин ќе се спакува и ќе имаме можност и до тогаш повторно да се видиме. Како со останатите членови можеби од Меморија, вие сте тука и се надевам дека редовно сите ќе ве следат и на вашата фејсбук страна. Ако направите некој поголемо студио, ќе ви дадеме сите, нема никој проблем. Ако треба ќе тргнеме маса и ќе направиме пак ќе направиме и во живо да засвирите, да запеете, може, да. Нема проблем. Ќе ни биде драго и секако чест и задоволство е што Петар Ѓорѓевски ми каза го имавме за прв пат, но не и за последен пат во телевизија 24 во Македонија денес. Беше убаво ваше друштво, две убави дами, многу насмејани и спремни за ова што имавме денеска разговор. Ви благодариме, се надеваме дека ќе имаме, како што реков, повторно можност за многу други работи да ги отвориме, а денешната Македонија денес секако ќе ја завршиме и ќе ја затвориме со оган под звездите. Нешто што, верувам, сите сакаат и сега во продолжение, додека слушаат и дома ќе ја пеат и ќе се информираат и понатаму за концертот кој што ќе се случи на 18 ноември. Ете зашто сакам да помине брзо време. Да, со нетрпение го очекуваме концертот, секако и документарниот филм за група Меморија, а вие секако уживајте со одличната нумера Оган под звездите. Останете со програмата на телевизија 24. До гледање. Пријат. Во овој час чувствувам еден бел конј умира. Наградите на некоја планина. Мојот дом од името далеку е. Пуштете ме да ја видам светлината. Сонцата денес си
Нека света и птиците да се вратат на юг. Νόχια βίνω το, ο κρυφτά μη ε. Αβίε μάτσε τα ποπέδε. Σρβένο βίνω, σρβένη στα μηνιά. Σρβένο βίνω, σρβένη στα μηνιά. Πρέτ όχιτε, ασίγουρνο. Ναι σου βέκε, Оган под звездите. Не съм звезда, що сияе во ноките. Сонцата ден е силно, нека светат и птиците да се вратат на юг. Не барайте вино, изпиено е. Единствено, що можам, е да излезам с вас на парадите. Не барайте вино, изпиено е. Единствено, що можам, е да излезам. Да се вратат на юг. Не барайте вино, изпиено е. Единствено, що можам, е да излезам с вас на парадите. Айде вие! Не барайте! Е да излезам с вас на парадите. Да се вратат на юг.